Македонските граѓани нема да гледаат телевизија доколку утре собранието ги донесе измените на законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Се заканија кабелските оператори. Велат законот е подготвуван во нетранспарентна постапка и се вметнати неколку амандмани кои ќе доведат до медиумски мрак во земјава. После донесувањето на тој закон ќе биде просто невозможно да се регистрира странски канал во Македонија. Тоа ќе донесе до таква ситуација да се вратиме 50 години или 30 години наназад, кога што ќе може да се гледа само јавниот сервис во Македонија. Она што ние денеска се договоривме да реагираме, и доколку не се изменат тие делови од законот, ние ќе преземеме некакви мерки, сите кабелски оператори, односно ќе почнеме со исклучување комплетно на по неколку часа на ден со нашите програмски сервиси. Новина во законот е тоа што ќе се оди дотаму што ќе се бара морална и кривична одговорност од директорите на операторите, но и на странските радиодифузери, доколку не се регулирани правата за реемитување во земјава. А судија ќе биде Агенцијата за медиуми. За нив ова е упад во правниот систем, а ваквото решение е неприменливо и го нема никаде. Тврдат, предлогот нема зелено светло ниту од Европската Унија. Вакво законско решение не постои во светот. Ова е уникатно решение кое што го видовме деновиве. Значи, постојат други модели, меѓутоа не вакви. Постои модел каде што странецот испраќа соодветна документација до некое регулаторно тело со која документација докажува дека е некаде регистриран, дека работи во склад со законот, меѓутоа да дава изјава под полна морална, материјална и кривична одговорност, во овој случај може само пред македонски нотар. Не може тоа да го направи во странство. Прашање е дали директорот на Discovery ќе дојде од Америка и ќе даде изјава во Скопје. Значи, тоа е она што збориме неприменливост на одредбата. Е тотален абсурд ова решение. Од тие причини сметаме дека истото е многу избрзано и ќе создаде дополнителен хаос во медиумската сфера. Сето тоа ќе донесе до ситуација, значи, да бидат исклучени сите странски канали, а веројатно со тоа ќе одат и домашните канали, па така граѓаните на Република Македонија повторно ќе бидат најоштетени од целата оваа регулатива. Операторите велат тие и сега имаат договори со странските канали кои ги пренесуваат, авторските права и одговорноста се прецизно регулирани со постоечките закони. Она што е чудно и што е за сега првпат видено во наше законодавство е тоа што се обидува да се наметне обврска одреден правен субјект да одговара за некое непочитување од страна на друг правен субјект. Во случајот станува збори за кривично дело. Значи, домашниот оператор треба да одговара кривично доколку некој странски телевизиски канал пиратира. Во нашите закони е предвидено одговорност на правното лице, меѓутоа таа одговорност, како кривична одговорност на едно правно лице, може да биде само доколку некој субјект од самото правно лице направи некаков прекршок на законот. Али не може едно правно лице, правен субјект, да одговара за прекршок на друг правен субјект. Бараат итна реакција од премиерот Заев, а барањата ги упатиле и до министрите Манчевски и Поповски. Информирани се и Канцеларијата на Европската Унија и мисијата на ОПСЕ во земјава. Бараат итно повлекување на предлог законот од собрание и бришење на спорните одредби.